Со победата од 11 спрема 0, фудбалерките на ЖФК Кочани потсетија на шампионските години, кога градот на Орезот беше центар на женскиот фудбал во Македонија. Кочанчанки играа против најслабата и последно пласирана екипа на табелата од Првата фудбалска лига за жени, но сепак резултатот е охрабрувачки. Дотолку повеќе што клубот е во фаза на формирање на нов тим со многу млади фудбалерки. Невообичаена ситуација се случи во Дојран, каде Спортски центар Истатов им ја наполни мрежата на велешанки, кои откако останаа со шест фудбалерки на терен, предизвикаа прекин на нерамноправниот дуел. Резултати од 11-тото коло. Кочани Плачковица 11 спрема 0, Каменица Саса Ас Юнајтед 1 спрема 4, Атлетико Тиверија 0 спрема 4, Речица Тетово 1 спрема 0, Спортски центар Истатов Борец 11 спрема 0, прекината. Љуботен Прилеп 2 спрема 8, Драгон Топ Гол 9 спрема 0. Во следното 12-то коло, ЖФК Кочани гостува на Атлетико во Битола.